Владата на Република Македонија ја даде поддршката за апликација за кандидатура на спортската арена во Скопје за Европското првенство во фудбал за 2020 година и потпишани се сите документи и гаранции што требаше да се издадат во таа насока, така да во конкуренција сме на уште 13 други спортски арени ширум Европа. Посакуваме, веруваме дека ќе бидеме успешни и дека ќе добиеме организација на еден ваков голем настан како што е Европското првенство во фудбал за 2020 година. Благодарам.